Основното училиште „Свети Кирил и Методиј“ и учениците учесници на регионалниот натпревар во хор и оркестар кој се одржа минатата недела освоија две први места. И тоа прво место на хорот во категоријата трогласни композиции за хор. Прво место освои и оркестарот од ово училиште. Исто како и минатата година, и оваа година нашето училиште „Свети Кирил и Методиј“ беше домаќин на регионалните смотри кои што се одржаа за хор и оркестар. На овој натпревар зедоа учество сите основни училишта од регионот, но и гимназијата „Љупчо Сантов“. Сите се натпреваруваа во различна дисциплина. Ние се натпреварувавме во првата дисциплина, тоа подразбира трогласни композиции за хор, и го освоивме првото место со 93 бодови. Во категоријата мешани хорови се натпреварувавме со останатите училишта, но овде постои разлика, некои училишта се натпреваруваа со мандолински оркестар, некои со орфови инструменти, нашето училиште беше со мешан оркестар и го освоивме исто така првото место со 96 бодови и со тоа се пласиравме на државниот натпревар и се надевам дека и таму ќе освоиме убав резултат. Ова е уште еден успех на учениците кои ќе се натпреваруваат на државно ниво во Кавадарци во месец мај, од каде се очекува да се вратат со исто така високи награди и во одлично светло да го претстават училиштето „Свети Кирил и Методиј“.